Протоколите за гласање ќе ги променат локациите на неколку штипски избирачки места. Во тие ќе увидат да се утврди колку од избирачките места во Штип се под 30 метри квадратни и каде ќе се гласа ако избирачкото место не ги исполнува здравствените стандарди. Откако ќе заврши постапката за промените, ќе бидат информирани и граѓаните. Посебни здравствени избирачки одбори ќе го спроведуваат гласањето на лицата во изолација и болни од COVID-19, додека општинските изборни комисии ќе добијат само списоци со граѓаните кои поради вирусот ќе гласаат на 13 јули. Гласањето меѓу нив ќе оде со специјална здравствена група која ќе биде заштитена, како што велиме, од глава до петици. На тој начин тие ќе гласаат или ќе отдадат своето демократско право. До сега во Обштинските изборни комисии не добиле насоки дали од веќе формираните избирачки одбори ќе бидат иземени медицинските работници, што во Штип ги има околу стотина.